Од вчера во 22 часот почна да се применува одлуката на владата за ограничување на движењето на граѓаните во периодот до 5 часот наутро. Синоќа дел од раководството на МВР предводено од министерот Оливер Спасовски направи увид во спроведување на ограничувањето на движењето во Скопје, Тетово, Куманово, Велес, но и во други градови. Оттаму вела дека биле превземени сите потребни активности за контролата на ограничувањето на движењето да биде спроведено согласно одлуката на владата. Она што можев да го забележам од мојата посета на пунктовите, сите полициски службеници се на терен врз основа на предвидените планови за реализација на одлуката и контролата во спроведувањето на одлуката за забрана за движење. Знаеме дека ова рестриктивна мерка, мерка која што никој не ја посакува, меѓутоа е необходна мерка ако сакаме да го прекинеме ланецот на ширењето на вирусот. Во сообщението на МВР наведено дека 12 лица не го почитувале полицискиот час. Во текот на изминатото денонокие поднос на мерката за носење на лична заштита на лице, регистрирани се и 408 прекршоци. Од Министерството за внатрешни работи апелираат до граѓаните почитување на мерките и протоколите донесени од владата со цел спречување на ширењето на коронавирусот.